усвоен новиот буџет на Кочанската општа болница. Годинава оваа здравствена институција ќе располага со поголем буџет за околу 3 милиони денари. Предвидени се набавки на нови апарати, специализации, како и реконструкција на неколку оделенија. Значи, целокупниот буџет за оваа година изнесува околу 116 милиони денари. Средствата во главном ги планираме за реконструкција на службите и на болничките оделенија. Веќе неколку години наназад работиме континуирано на обновување на оделенијата. Минатата година целосно беа реконструирани интерно и хирушко оделение, како и хирушките сали. Годинава пари од буџетот ќе бидат наменети за замена на старите прозорци со нови. Дел од средствата се планирани за промена на постоечките прозори од северната страна на болницата. Тие не се менувани од изградбата на самата болница. Сега се одвоени средства и за таа намена. И се разбира, планиравме средства и за обнова на медицинска опрема и на информатичка опрема. За болницата целосно да одговори на потребите на пациентите од Кочани и околните места, потребно е вработување, како на медицински, така и на технички кадар, појаснува Цимбалевиќ.